Штипјани вчера вечер по 26-ти пат излегоа на мирен протестен марш да дадат поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Учесниците уште еднаш ги повторија своите барања, безусловно отфрлање на тиранската платформа и зачувување на унитарноста на Македонија. Маршот почна пред Штипскиот музеј, пошто толпата народ се движеше се до мини площадот во центарот на градот. Ке издржиме! Ние сме храбри! Ние сме неуморни! Нема назад! Нема откажување! Борбата продолжува! Продолжуваме и ние! Ајде, сплоти ни тргнуваме! За Македонија! Како најголем комитски град на Македонија и не сакаме ние тука албански платформи и не ги признаеме остранските земји платформите. Ние имаме тука програми, тие политички партии имат програми, изнесено треба да се изнесат тие програми. А не синики на канал 5 да ми заев кажува вака онака да прави народа дека сме ние со розови наочари, дека ништо не гледаме, питуваат го за платформите, се врте округло па на кјоше. Ние не сме слепи и не сакаме слепи да останеме. Заев ако сака нек се пресели во Албанија, ако сака сунет нек се прави. Освен во Штип, вчера вечер протести за зачувување на унитарноста на државата се одржа и во повеќе градови во земјава. Протестен марш и поддршка за заедничка Македонија Штипјани најавија и за вечерва.